Добар ден, почитувани гледачи. Анемија или меѓународот позната како слабокрвност настанува кога во крвта има помалку црвени крвни зрнца кои што му даваат енергија на телото и здрав изглед на кожата. Намалена концентрација на хемоглобин кој пак од своја страна е задолжен за пренос на кислородот до сите ткива, а кога нема доволно кислород не може нормално и нешто да функционира. Што е анемијата, кои се причините кои што доведуваат до анемија, симптомите и како се манифестира, кои знаци може да ни укажат дека може би има анемија, како се лекува, како која храна е најдобриот сојузник и кои продукти дополнително придонесуваат за добро да се направи сета таа терапија која што е потребна и неопходна. На оваа тема денеска во визита разговараме со доктор Анкица Стануевска, специјалист по семена медицина од приватната здравствена установа доктор Ана. Добар ден и добро ни дојдовте. Добар ден и добро ве најдов и пред се честитки за великденските празници до вашите гледачи и до нашите пациенти. Така, ви благодарам, доктор Ана. Анемија или слабокрвност, како што повеќе, нели, ја спомнуваме и ја често ја користиме како терминологија. Што е всушност и зошто доаѓа и се настанува анемија? Па и самиот збор анемија означува без крв, значи од неговото значење произлегува и самата состојба. Тоа е честа проблематика во нашите амбуланти, значи нешто што често доаѓа како проблем, затоа што ќе кажеме дека не постои пациент кој што некогаш во животот не се довел во ваква состојба на слабокрвност или анемија, бидејќи многу причини можат да доведат до анемија. Нешто што често во нашите амбуланти се прави, тоа се анализите на крвната слика и кога пациентот ќе ви каже дека не се чувствува добро, значи нешто што секој матичен доктор прво сака да види, сака да ја види неговата крвна слика, иако морам да кажам дека матичните доктори со своето искуство уште кога ќе го видат пациентот на врата, веднаш знаат дали кај него постои анемија. Значи едно бледило, надворешни знаци, така, изглед, сигурно, на... сигурно. Едно да. Бледило на кожата, една анемија на пребоеност, односно непребоеност на конјуктивите, исто така една анемичност под ноктите, односно недобра прокрвеност на ноктите, самиот пациент ќе ви се пожали на симптоматологија во однос на анемијата, ќе се пожали на замор, на слабост, на слабо помтење, на слаба концентрација, што е болка во мускулите, несоници, нерасположение, што е сосема доволна причина да матичниот доктор направи анализа на крвната слика. Така, за да нешто... сето тоа се потврди, так, и што е многу важно так, да се види каков и да се исклучат можеби да, други состојби. Така, други состојби. Нешто што во анализите, значи ќе побараме нивото на хемоглобинот, нивото на еритроцитите, хематокритот, посебно серумското железо, бидејќи една од најчестите типови на анемија е токму недостаток на железото. Самото серумско железо не мора секогаш да значи, значи анемија, така велиме, тоа може да бидат и некои состојби кои што довеле до намалување на серумското железо и кои што можат на многу лесен начин да се коригираат. Нешто што кај анемиите е типично, ќе кажеме, значи тие можат да бидат акутни и хронични. Акутните анемии се состојби кои што сепак се полесни состојби, даваат полесна симптоматологија, тоа е она што претходно го споменавме, значи од замор до една поспаност, до, ќе кажеме, една намалена концентрација, па пациентот ви се жали дека не може секојдневните обврски да ги заврши, дека е можеби апатичен, нерасположен, чувствува болка во мускулите, недефинирани болки кои што се секаде по телото, што многу лесно, значи, може понатамо да се диагностицира со една анемична состојба. Меѓутоа, секако потешки состојби се хроничните анемии. Хроничните анемии даваат и потешка симптоматологија. Тоа се неколку групи во однос на тоа како настануваат. Значи, тоа е сидеропеничната, која што е најчеста и која што представува недостаток на железо. Мегалобластната или пернициозната анемија, која што настанува поради недоволно созревање на еритроцитите, а тука учествуваат повеќе фактори, би напоменала фолна
сланата киселина, која што кај нас е позната како фолан или B6 витамин, B12 витаминот, B9 витамин, B12 витаминот и витаминот С, кој што учествува во ресорпцијата на железото. Сите овие фактори, ако недостасуваат, исто така ќе доведат до намален број пак на еритроцити, што од друга страна ќе резултира со симптоматологија, која што е типична за анемиите. Друг тип на анемии се апластичните анемии, кои што се потежок тип на анемии, каде што доаѓа до аплазија на коскената срцевина, тоа е местото каде што се создаваат еритроцитите, и овие анемии секако и матичниот доктор ќе ги упати до хематолог, каде што треба да бидат подобро диагностицирани и да се побара причината за апластичната анемија. И една потешка група се хемолитичните анемии, кои што всушност представуваат на некој начин и автоимуни заболувања, кои што бараат посебен пристап од страна на хематологот и по озбилно сваќање на тежината на болеста. Така да, ова се неколку типови со кои што не би ги замарале многу гледачите, бидејќи реално во класификацијата на анемиите постојат дури 400 типа на анемии, така да би кажале од тука никако и самите пациенти да не се упуштаат во лекување на анемијата, бидејќи е многу различен. Бидејќи самиот термин анемичен сум или имам анемија, не значи дека недостаток секогаш на железо. Иако тоа е најчеста причина, меѓутоа никако да се упуштаат сами во лекување на анемијата, затоа што тоа е сепак една многу комплексна работа во однос на диагностиката и во однос на лекувањето. Така, секоја е сериозна на свој начин, меѓутоа оваа најчестата што ја споменувате како недостаток од на железо е и најлесна за третман, доколку навреме, така се се преземи и доколку пациентот заедно со својот лекар, нели, во поглед на исхраната и во поглед на препаратите, односно терапијата и лекувањето што треба да се преземе. Сидеропеничната анемија е најчеста, тоа е и најчест третман на анемиите кои што доаѓаат во нашите амбуланти. Сидеропеничната анемија настанува поради недостаток на железо и токму поради тоа во крвните слики кај овие пациенти пред се е намален хемоглобинот и серумското железо, меѓутоа доста често може да биде намалено само серумското железо, нивото на хемоглобинот да биде добро. И тука би ги кажале дневните потреби за железо кај пациентот, кои што се многу различни во однос на пол и возраст. Кај жените дневната потреба за железо е 15 милиграми, додека кај мажите е само 9 милиграми, што представува значителна разлика, меѓутоа и одредени состојби, мора да кажеме пример, доеначката возраст, пота мора да кажеме дека бременоста, доењето, периодот на менструалните крварења, бара кај жената поголем внес на железо, тие дневни потреби тогаш достигнуваат и до 25 милиграми на железо, бидејќи само при едно менструално крварење жената може и дневно да загуби 15 милиграми, значи целата она дневна потреба која што ја внела од железо, и токму поради тоа ова се и најчестите типови на анемии. Посебно би кажала во детската возраст, значи нешто што треба многу да се внимава. Секое доенче се раѓа со точно прецизно, ке кажеме, точна крвна слика. Да. Значи, доенчето ке се... И добра, што е потребна. Секој нормално, нели, родено доенче, ке се роди со добро ниво на хемоглобин, на серумско железо, на еритроцити, додека кај мајката, која што го носела детето, доколку имала недоволна исхрана со железо и намирници кои содржат железо, значи, ке биде намалена крвната слика и не само анемија, туку ке постои опаѓање на косата, кршење на ногти, дури кај некои пациентки опаѓање на забите, меѓутоа незиното бебенце ќе биде родено со точна крвна слика. Тоа е затоа што природата, ќе кажеме, створила такви одбранбени фактори. Јас секогаш велам и се воодушевувам, нели, на организмот на човекот, може би затоа што сум лекар, меѓутоа секогаш велиме дека тоа е едно совршенство без мана, затоа што точно самиот организам си има и компензаторни механизми како да се справи со состојбите кои што доаѓаат од анемиите. И затоа новороденчето од мајката ќе земе се што му е потребно, меѓутоа мајката е таа која што треба да ја надополни крвната слика. Меѓутоа мора да
да кажеме дека кај предвремено родените деца не е така, значи кај нив најчесто очекуваме анемии кои што ќе бидат коригирани уште во родилиште, додека кај мајките за цело време на бременоста мора да бидат подкрепени со надополнување на некаков мултивитамински препарат кој што меѓу другото содржи и препарат на железо. Така, да, и постојани контроли. Трудница која што немала потреба дополнително, нели, па затоа и постојани контроли. Морам да кажам дека и во нашата амбуланта, значи сите трудници без оглед на тоа што тие си одат во својата бременост кај гинекологот, меѓутоа доаѓаат и кај своите матични лекари, така да често ги контролираме крвните слики, зборуваме околу исхраната, зборуваме околу препаратите кога треба лекување, како би обезбедиле на мајката сепак една правилна бременост и не би ја довеле со самото породување во анемија, бидејќи самото породување е еден ризик фактор, каде што веќе очекуваме да и ка една здрава мајка, која што имала добра крвна слика, поради големото крварење, дојде до анемија. Така, и тоа се оние групи возрастни, така, кои што се изложени на поголем ризик, така, жените генерално, посебно и во периодот, нели, на бременоста, новороденчињата, така, дечињата, вегетаријанците, така, луѓето со проблеми со дигестивниот систем, ќе имаме време, нели, поединечно да подобјасниме за сите зошто, така, како и во кој период од животот, нели, би дошло до таква нешто состојба. Нешто што посебно сепак би истакнале, нели, секогаш децата ни се на прв план. Мора да кажеме дека кај бебињата, значи во исхраната, мора да се настојува што порано да се внесат намирници кои што содржат железо. Затоа што кај детето веќе во текот на првата година очекуваме опаѓање на крвната слика и појава евентуално на анемија. И токму поради тоа и матичните и педиатрите настојуваат и многу зборуваат околу исхраната на бебето, околу исхраната на детето и се зборува, значи, да доколку мајката нема мајчино млеко, да не се прибегнува кон примена на кравиото млеко, дури тоа и да е разредено. Во некои краишта се уште се практикува да кравиото млеко се разредува и му се дава на бебето. Секогаш ќе кажеме не, значи секогаш да се земе... А дилема кај многу родители, зошто да не кравиото млеко, така се уште? Така, затоа што кравиото млеко пред се не е протеин кој што е типичен за дигестивниот тракт на бебето и самото бебе не може да го искористи, односно не може да искористи хранливата вредност на протеините кои што се наоѓаат во кравиото млеко. Па тоа детенце секогаш нема да ви напредува толку колку што треба за таа возраст, ќе даде едни грчеви во стомакот, дуење на мешето и секогаш ќе даде причина за појава на анемија, додека оние деца кои што се хранат со прилагодено млеко, така, за возраста, тие адаптирани формули кои што нели се до одредена, така, возраст. Тие формули се секогаш збогатени покрај витамините и минералите и со железо, прилагодено за потребите за таа возраст, па кај таквото дете имате поредка појава на анемија. Се разбира, секогаш е најдобро мајчиното млеко и затоа кажуваме секогаш мајката да има добра исхрана за да може да има мајчино млеко со кое што ќе го дои детето. Меѓутоа, веќе од четвртиот месец кај детето се настојува да почнат да се внесуваат хранителни намирници кои што постепено ќе обезбедат навика на цревните ресички за варење на останатите хранливи материи. Посебно се настојува да се внесат прво форми на сокови кои што ќе обезбедат на дополнување на железото, тоа се сите црвени обоени овошја. Посебно се настојува да се внесе во почеток мала количина на жолчка која што треба да се внесува постепено, пред се да биде варена жолчка и особено зелени намирници, односно зеленчук, кој што исто содржи многу хлорофил, кој што понатаму ќе се преработи во дигестивниот тракт во железо. Така да една добро избалансирана исхрана нема да доведе до анемија кај доенчето. Така, да не е само сена зеленчук, так, така, сигурно, да, велиме зеленчукот го содржи, сигурно, железото, ама не може, сигурно, така во доволна количина веројатно да го надополни, а и кравиото млеко што го споменавте, како што и претходно ми кажавте, го нема железото кое што му е потребно. Така. Кога сме веќе кај храната, посебно би истакнала еве кај вегетаријанците, не дека тие не зимаат растителна храна која што содржи, да, железо, затоа што постои многу од растителната храна која што содржи железо, ќе кажеме, значи тука се мешункастите, зеленчуци како што се грашок од спанаќот.
Меѓутоа, не може да се спореди количината на железо која што се наоѓа во 100 грама на црвено месо и количината на железо која што се наоѓа во 1 килограм спанаќ. Значи, па вие сигурно нема да изедете килограм спанаќ, ама можете да изедете 100 грама црвено месо. Токму поради тоа зборуваме, посебно за мајките кои што се вегетаријанци, да не тоа го наметнуваат и на своите доенчиња, посебно во детската возраст, кога потребите за железо се навистина многу големи. Да. Сепак тоа да биде нека биде тоа подоцна, така, кога ќе и сами ќе одлучат така сигурно, како ќе се сепак тоа да биде една добро избалансирана исхрана, затоа што и протеините од животинско потекло, знаат вегетаријанците често своите постапки да ги оправдаат и да кажат па постојат и растителни протеини, тоа е точно, меѓутоа тие воопшто што не се исти како протеините од животинско потекло и не напразно велиме и имуноглобулините се протеини и тие треба да се создадат. Тоа е имунитетот кој што не треба воопшто да го нарушат со вегетаријанската исхрана. Така да. Да ги слушнеме и гледачите и нивните прашања, па продолжуваме понатаму и со разговорот. Добар ден, доколку веќе го имаме и првото јавување. Ве слушаме. Повелете. Добар ден. Добар ден. Да поздравам докторката многу и водителката. Ви благодарам. Имам вклучиња 3 со анемија. Добро. Кажете, ајде, продолжете. Анемија поради дефицит на железо. Не означено. Ова не знам што значи педихолоза. Пернициозна, најверојатно. Педихолоза. Јас би прашала каде се диагностицирани вашите внучиња и која возраст е? Дали само кај матичниот доктор сте биле? Не, во болница лежеле, во нервологија, во дечка. Добро. И плюс това, на големата внука 10 годишна, она има многу преширено срцето му обидна и бубрезите. Да. Многу потечена ми беше дишот. Да. Мора да кажеме дека ова што вие го наведовте, овде се работи типично за дечиња од иста фамилија и убаво што биле пуштени децата на хематологија на детска клиника, бидејќи тука некогаш очекувате и наследни генетски фактори во настанувањето на анемијата, најверојатно детенцето кое што го кажавте од 10 години подолго време било со анемија, што довело до проширување на срцето, она што предходно го кажавме. Значи, организмот на пациентот, на човекот е така прилагоден да настојува во сите клетки да внесе доволно количество на кислород. Во овој случај срцето работело со тахикардија и таа состојба довела до проширување на миокардот кај детето, само затоа што може би подолго време не била лекувана анемијата. Јас верувам дека сега, бидејќи сепак пациентите биле на хематологија, ќе биде правилно третирана анемијата, барем анемиите кои што се сидоропенични со недостаток на железо, се лесни за третирање и успешно се лекуваат. Меѓутоа, тука морам да напоменам дека е потребен подолг период. Препаратот на железо се зима во текот на 3, па дури и 6 месеци, со постојани контроли на крвната слика. Додека, доколку се работи за мегалобластна или, како што кажа пациентката, може би пернициозна анемија, таму лекување тоа е сосема друго, може би овде се работи, ке речеме, малку за збркаво податоците кои што пациентката ги наведува, тогаш кај тој пациент мора да се додаде фолна, B12 и витамин С, како би се зголемила продукцијата на еритроцитите. Тоа се сосема различни типови на анеми. Така, да, добро. Добар ден и за следниот гледач. Повелете да ве слушнеме и вас. Добар ден, поздрав до емисијата и до вас. Би сакала на докторката да ја поставам две прашања. Имаме детенце од една година и сакаме да прашаме дали може да му се даде козјо млеко. Добро. Добро, продолжете. Едното прашање е тоа. Така. А другото прашање, имам син кој што подолго време има црвени крвни зрнца многу зголемени, хематокритот, хемоглобинот се во рамките на дозволеното, меѓутоа црвените крвни зрнца се негде до 9000, 8000, 9, 8
Има преправено во хематологија во Скопје на мислам испитување размазка на стакло. Се јавуваат некогаш и празни црвени крвни зрнца, меѓутоа, кога ја проверуваме крвната слика, секогаш има многу голема количина црвени крвни зрнца. Па би сакала докторката да ми каже дали е тоа штетно, дали се лекува, дали е... Што можеме да направиме во така. Тоа? Веднаш ке слушнете и совет и препорак. Јас би кажала и покрај тоа што козјото млеко има навистина голема хранлива вредност, токму поради тоа и родителите настојуваат во пошто порана возраст да се даде, сепак мора да кажеме дека тој протеин за дете од една година се уште е малку потешко сварлив протеин. Значи, да не исто толку... како и со кравјето, така и козјето, да се почека барем малку време само да помине. Само да се причека да доволно да добро созрее дигестивниот тракт и цревните ресички, како би можело тоа детенце да искористи цела хранителна вредност на протеините од козјото млеко и неговото богатство со имуноглобулини. Меѓутоа, никако да се брза, затоа што напротив може да се предизвикаат потешки гастрични нарушувања, како што се дури и профузни проливи, колити, сепак да доведе обратно, место до подобрување на здравствената состојба, до влошување на здравствената состојба. Так. Во однос на другиот пациент, кој што има поголем број на еритроцити, често и во нашите анализи, во нашата амбуланта, среќаваме пациенти со преголем број на еритроцити или зголемено ниво на хемоглобин, поголемо ниво на серумско железо. Тоа се состојби кои што можат да гравитираат, ке кажеме, од едни наполно здрави особи. Убаво било што кој овој пациент биле направени хематолошки исследувања, што значи дека не било најдено ништо кај тој пациент и тој пациент е здрав. Меѓутоа, има и состојби и болести кои што можат да бидат многу опасни, а кои што можат да во почеток асоцираат на една појака крвна слика. Меѓу тие, еве, би ги споменала Вилсоновата болест, која што има зголемено ниво на серумско железо, што може да доведе до хемосидероза и до оштетување на паренхимните органи. Меѓутоа, предпоставувам дека кај вашиот син се работи сепак за здрав пациент, каде што некогаш и самата генетика кај тие пациенти во хемоглобинот има поголем афинитет за врзување на железо, има поголемо стварање на еритроцити во однос на коскената срцевина, значи самата коскена срцевина е таква што продуцира голем број на еритроцити и убаво кажавте, кога се гледани во размазка и под микроскоп, тие еритроцити дел од нив биле дури и празни, тоа е затоа што е премногу голем бројот на еритроцитите, па не можат сите доволно да се сатурираат со железо и со хемоглобин. Заради тоа, тие еритроцити дел од нив се нормални, дел од нив се празни, кај тие пациенти знаеме да имаме изголемени седиментации. Меѓутоа, тоа се пациенти кои што сепак се наполно здрави. Сепак, ради опрезност, тие пациенти ги контролираме, ги ставаме на контрола, барем еднаш годишно или барем на 6 месеци да се направи контрола, како таа состојба сепак би се следела да не помине или во нешто неочекувано. Така. Добар ден и за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Ве слушаме. Христос воскресе, поздрав до докторката и до водителката. Ви благодариме. Вака, сопругот ми е анемичен, железото му е 3,8 и сврзувачите што го сврзуваат железото се намалени. А исто така, крвните зрнца се намалени, еритроцитите. Нема никакво крварење, нон-стоп е омалаксан, сака да спие, нон-стоп спие, да речам, ќе легни, ќе стане, ама не може ништо да работи. На 16-ти сме во хематологија закажани, не знаеме од што се случва. Пиеше Ферсан Форте, на природна база земахме мед и коприва, зрнца од коприва, чија семе ништо не помага, но стопаѓа железот. Да.
Така, доволно е ова, докторана. Да, ви благодариме и ке слушнете. Јас ке кажам и многу убаво ја опишавте неговата состојба. Убаво што имате закажано на хематологија, кај овој пациент е веќе даден препарат на железо, меѓутоа еве не допринесува за подобрување на неговата здравствена состојба. А и честопати слушаме кај луѓе кои велат не можеме повторно да си се вратиме во нормала. Сепак би кажала дека овде се работи за маж, значи специфичноста кај анемиите кај мажите е во тоа што секогаш бараме некакво гастрично крварење. Пациентката кажа дека не било најдено, меѓутоа мора да кажеме дека гастричното крварење покрај тоа што со тестот за окултно крварење се проверува, може да биде некогаш и недобро диагностицирано. Мора да се направи гастроскопија, колоноскопија кај пациентот како би се видело дали постојат некакви туморозни формации, улцерации кои што даваат крварење кое што можеби не било забележано, иако би кажала дека во 90% од случаевите тестот за окултно крварење треба тоа да го покаже во столицата, но посебно би кажала за гастричните тегоби, затоа што за да се ресорбира железото потребен е така наречениот интризинг фактор во желудникот, кој што ќе направи добра ресорпција на железото. Иако тука немаме еден заеднички механизам на фолна, на B12 и на витаминот С и на тој интризинг фактор во желудникот, може и да нема крварење, а не доаѓа до подобрување на крвната слика токму поради малата ресорпција на железо. Поради тоа, често зборуваме дека кај пациентите со гастрични тегоби, пред се треба да се подобрат гастричните тегоби, па некогаш пациентот ви доаѓа заради анемијата, а вие го прашувате како е со желудникот, нели? Дали има... може да се најде некаков друг проблем. Тоа е затоа што бараме фактори кои што може би ја спречуваат ресорпцијата на железото. Најверојатно, кај овој пациент се работи за тоа, меѓутоа мора да кажеме дека диференцијално диагностички доаѓат во предвид и други заболувања, секогаш кај една анемија која што не ви се поправа, мора да барате и други причинители, значи мора да барате некогаш и аплазија на коскедна срцевина, мора да барате постојање на тумори кои што можеби не сте ги диагностицирале, а доведуваат до ваква состојба. Така да убаво што имате закажано на хематологија, на хематологија ќе се направи преглед, но треба ли дополнително или пак оттаму потоа ќе ги препратат каде и што дополнително да се направи. На хематологија јас верувам дека би се побарала причината зашто ваквата крвна слика не се подобрува и доколку треба, значи ќе се направат и дополнителни исследувања. Така, да, и она што го споменавте и во разговорот, дека и луѓето со проблеми со дигестивниот тракт или систем, прават анемија и некогаш појавата на анемија може да ни биде знак или пак да ни укаже на некој друг проблем за кој не сме свесни во моментот, па навреме, нели, ќе го откриеме истиот. Кај анемиите мора да кажеме дека одредени хронични болести доведуваат до анемија, такви се бубрежната инсуфициенција, заболувањата на тироидната жлезда, меѓутоа не помалку, значи тука се и заболувањата на дигестивниот рак, различни карциноми, тумори, улкуси крварења, морбус крон, значи улцерозниот колит кој што доведува до крвави столици. Мора да кажеме дека и одредени состојби како што се вирусни и бактериски инфекции кои што може би не биле откриени кај пациентот, не биле лекувани, исто може да доведат до една состојба на анемија. Па затоа диагнозата на анемијата, иако вака навидум делува нели лесна, ќе кажеме секогаш е малку покомплексна и бара повеќе исследувања. Така, за да се види за каква анемија станува збор и за потоа не и терапијата и лекувањето, храната е добар сојузник, така, во лекувањето на анемијата, ама велиме ги има многу видови и затоа онаму каде што може и каде што е потребно, треба нели да се придржуваат пациентите и кон исхраната, и кон терапијата, лековите и препаратите кои што ќе им бидат препорачани. Анемиите кои што се во лесна форма, посебно акутните анемии, и би кажала, има и акутни анемии кои што се потешки, меѓутоа сепак полесните форми е сосема доволно да бидат коригирани со исхрана. Па тука кажуваме што од исхраната, нашето поднебје изобилува со извонредни намирници кои што содржат многу железо од растително и од животинско потекло. Од растително пред се би ги споменале мешунките, значи гравот, грашокот, леќата, јаткастите плодови како што се лешниците, бадемите, кикириките, значи содржат доволно железо.
Во однос на зеленчукот би кажале и цвеклото, би кажале тука значи калинките, сувите овошја како што се сувото грозје, сувите смокви, урмите посебно. Меѓутоа мора да кажеме дека пациентот мора да внесува и намирници од животинско потекло, посебно го истакнахме црвеното месо поради формата на железо кое што ја содржи, значи во себе и кое што е многу полесна за ресорпција од намирниците од растително потекло. Би ги кажале и витамините, нормално витаминот С, со кој што изобилува и овошијето и зеленчукот. Потоа би кажале дека доколку е потребно, кај потешките форми на анемија, сепак треба да се внесе витамин B12 или фолна, кој што нормално матичниот доктор ке ги препорача во каква форма. Иако B12 претежно е ампуларна форма на внес на витамин, сега во поново време има и препарати кои што се во форма на таблети, па се може би полесно во терапиите на пациентите, додека фоланот или фолната секогаш ги има во форма на таблети и кај ваквите типови на анемии кои што се потешки, значи сепак мора да се прибегне и кон давање на лекови. Многу е важно при давањето на лековите како правилно да бидат земени, секогаш велиме, значи препаратите на железо може да бидат земени со сок од портокал или со сок од лимон, како би можело да се обезбеди подобра ресорпција. Бидејќи витаминот С го има, така и секогаш е потребен, така кога се пијат препарати за железо. Да се зима на гладно, како би била подобра ресорпцијата или доколку пациентот има гастрични тегоби во насока на зимањето со витамин С, тие препарати можат да се земат меѓу оброк, значи би кажале меѓу доручек и ручек, еве, како би се обезбедила подобра ресорпција, затоа што доколку се земат веднаш после оброкот, самата ресорпција на железо и на витаминот С не би била така добро искористена од нели причини кога би се зеле на гладно. Посебно би кажала, еве, кај нас од ќе речеме вообичаено да се каже дека чаша црвено вино ја лекува анемијата, нешто што би кажале вистина и заблуда. Чаша црвено вино ја лекува анемијата, значи има виното голема количина на железо. Меѓутоа, ако таа чаша на вино се земе со оброк со месо, ќе кажеме дури ќе ја спречи ресорпцијата на железо, што е вообичаен начин на пиење на виното кај нас. Така. Затоа што танините кои што ги содржи виното, исто како танините во чаевите, ја спречуваат ресорпцијата на железото. Така да ворете да вие со оброкот испиете чаша вино, меѓутоа доколку го пиете заради анемијата, сепак испите го меѓу оброци, да не биде заедно со оброкот. Така, испите го да не биде заедно со храната. Така. Тука посебно би напоменала, бидејќи копривата често се споменува во лекувањето на анемиите, и таа да се зима на гладно, да не се зима после оброк, посебно после препаратот со железо или после црвеното месо. Значи да се зима или на гладно, или да се зима меѓу оброк. Така да мора сепак да внимаваме и на намирниците кои што ја спречуваат ресорпцијата на железо, меѓу другите се и калциумот, кој што исто го спречува ресорбирањето на железо, а сепак го има во млекото, во млечните производи, па пациентот кој што настојува да ја поправи својата анемија, никако во исто време да не ги зима производите кои што содржат калциум или пак таблета на калциум, кои што нашите хронични пациенти ја пијат како суплементи и додатоци користат. Така, заради остеопорозата и, градбата на коските, да не ја зимаат во исто време со овие препарати значи, на железо. Само да запазат времето или периодот так, кога тоа так, да го внесат, так, не, да, сигурно, не да биде исклучено, бидејќи имаат потреба нели од друга сигурно, страна, па и так, од тоа. Така. И току, газираните пијалоци, кафето, так, чаевите, мора исто да и тука мораме да внимаваме. Газираните пијалоци навистина многу го намалуваат железото да се исклучат од исхраната кај овие пациенти посебно склони за анемија и да не зборуваме веќе за кафето кое што никако не треба кај овие пациенти да биде земено па често велиме нели тој пациент кој што има анемија место кафе нека го смени пијалокот со какао кој што е извонреден напиток кој што содржи многу железо. Дури имаме пациенти кои што редовно консумираат место кафе какао кои што имаат извонредни крвни слики а претходно биле анемични. Тука би го додали и темното чоколадо кој што е извонредно богато со железо, значи има многу намирници кои што пациентот може да ги одбере во зависност од неговите афинитети кон храна.
храната. Так, често мајките знаат да се пожелат, па детето не јаде тоа, па не јаде тоа. Меѓутоа и кај тие дечиња настојуваме да одбереме она што детето има афинитети, како би допринеле со исхраната да ја подобриме анемијата. Но кај потешките анемии мора да кажеме дека не може само тука да се остане само не може да се остане само на исхраната. Често имаме пациенти кои што не сакаат лекови и ништо не е страшно во сето тоа, меѓутоа мора да објасниме дека кај поголем дефицит на железо едноставно не можете да го надополните со исхрана. Поголемиот дефицит на железо мора да биде надополнет сепак со препарат на железо, бидејќи доколку долго време ја имате анемијата, таа ќе доведе до други компликации, како што претходната пациентка спомна, еве дури едно 10 годишно дете може да развие миокардиопатија само како последица на долго нелекуваната анемија. Значи, не се анемиите ни најмалку наивни состојби. Не смееме да дозволиме ниту да биде непрепознаена, ниту пак да не е соодветно третирана нели или лекувана. Рековте, подолг период може би е потребен, контролите и проверките требали додека се пие терапијата да се направи или пак да се направи пауза, па да се види каква е состојбата со тие вредности, па пак да се продолжи ако треба. Нешто што е основно, значи во контрола на крвните слики кај лекувањето на анемијата, секогаш велиме кога пациентот пие препарат на железо, настојуваме да му објасниме дека тоа нема да биде за краток период, дека сепак анемиите се лекуваат 3 до 6 месеци и во тоа време често ќе правиме контрола. Но треба да биде правилно направена контролата, затоа што ако добиеме резултат кој што е повисок, може и самиот доктор да биде наведен на тоа дека состојбата е корегирана, а всушност не е. Настојуваме пациентот да пие еден месец препарат со железо или останати витамини кои што се потребни, а после тоа да 2 недели го оставиме без терапија и пациентот дојде и направи крвна слика како би ја виделе вистинската состојба. Затоа што доколку пие препарат на железо и се направи веднаш анализа, ќе ви покаже некогаш и лажно високи вредности во крвта, кои што ќе ви асоцираат и како доктор дека е се во ред. Меѓутоа истиот пациент ќе ви дојде за 2-3 месеци повторно со истиот проблем. Повторно, па вели ја се лекував, нели, меѓутоа еве анемијата. Анемијата сепак мора да биде третирана 3 месеци, барем нели кај матичниот доктор и доколку во тој временски период не дојде до подобрување на крвната слика, ќе се побараат и други причинители, затоа што тоа е отприлика доволен период за подобрување на крвната слика. Кога и очекувано. Кај малите дечиња би истакнала многу често мајките доаѓаат со желба нели да се провери крвта на детето, детето или недоволно јаде или има проблеми со спиењето или е раздразнето, па настојуваат чести проверки. Меѓутоа мора исто па и да ги заштитиме децата, навистина. Да се внимава да не биде толку често, толку не се потребни, за да не бидат и исплашени од одењето во амбуланта дека секогаш ќе им биде земена крв. За во однос на анемиите и во однос на состојбата на крвта е сосема доволно да детенцето се провери некаде третиот до шестиот месец од доеднашката возраст и потоа да се направи една проверка околу година дена на крвната слика. Тогаш кога веќе и очекувано да се намалува. Доктор Ана, ви благодарам што ни бевте денеска гостинка. Благодарам и на вас.